Сакате ли да бидете здрави и убави? Одговорот сигурно е да. Во Библијата постои еден прекрасен рецепт кој ни обезбедува духовно здравје и убавина, а тој е рецептот на блаженствата. Една од најчесто повторуваните фрази на денешнината е да се биде здрав. Насекаде слушаме за тоа како да постигнеме добро физичко здравје, да имаме избалансирана исхрана, редовно да вежбаме, доволно да спиеме. Исто така рекламите ни прикажуваат луѓе со здрав изглед и ние се стремиме да бидеме како нив. Често размислуваме за здравјето во физичка смисла, меѓутоа забораваме или ја занемаруваме нашата духовна состојба. Иако сме насочени само на физичкиот изглед, нашите напори се безвредни. Нам ни е потребно да го негуваме и нашиот духовен живот. Во својата проповед на гората на блаженствата, Исус ни дава еден од најголемите рецепти за да уживаме духовно здравје и убавина. Здрави се оние кои тагуваат, бидејќи ќе бидат утешени. Плачењето кое се спомнува овде е искрено жалење поради гревот. Но оној кој така плаче, ветено му е дека ќе се утеши. Почитувани пријатели, Бог ни ја открива нашата вина, за да можеме да најдеме засолниште во Христа, со Негова помош да се ослободиме од робството на гревот и да се радуваме во слободата на Божите деца. Со вистинско покаяние можеме да дојдеме во подножјето на крстот и тука да го оставиме нашето тешко бреме. Но оној кој така плаче, ветено му е дека ќе се утеши. Бог ни ја открива нашата вина, за да можеме да најдеме засолниште во Христа. Со Негова помош да се ослободиме токму од робството на гревот и да се радуваме во слободата на Божите деца. Со вистинско покаяние можеме да дојдеме во подножјето на крстот и тука да го оставиме нашето тешко бреме. За да ја острани нечистотијата и грубоста од нашиот карактер, Бог се служи со неволите на животот. Процесот на сечење, делкање, длабење, мазнење и брусење кое тие го вршат предизвикува болка. Не е лесно да се биде притиснат под тркалото на точилото, но така каменот се подготвува за местото што треба да го заземе во небесниот храм. Мајсторот не би работил грижливо и темелно на некој безвреден материјал. Тој ги мазни само драгоцените камења, за да можат да се вградат во палатата. Зборовите на Спасителот објавуваат вест на утеха за сите оние што трпат неволи или се ужалостени на оваа земја. Нашите таги и страдања не никнуваат од земја. Бог не по волјата на своето срце ги казнува и ги ожалостува синовите човечки, кажува Библијата. Кога тој ќе дозволи да дојдат искушенија и неволи на нас, тоа ни е за полза да учествуваме во неговата светост, вели апостол Павле. Искушението, колку и да ни изгледа горчливо и тешко, ако го поднесеме со вера, ќе ни донесе благослов. За да останеме во здрава духовна форма, треба да се покаеме за нашите гревови. Кога се каеме, ние тагуваме поради миговите кои сме го повредиле срцето на нашиот Спасител. И токму тука не имаме прекрасна вест. Сам Исус не теши и вели. Во книгата на пророк Исаија, во 61 глава, во првиот стих е повторено пророштвото за Месија, кој кажува дека тој ќе дојде да го излечи нашето скршено срце. Духот на Господ е врз мене, зашто Господ ме помаза да им благовестувам на бедните мир. Тој ме испрати да лекувам скрушени по срце, да им проповедам на заробените дека ќе се ослободат. Кон ожалостените Господ покажува посебна милост и со неговата сила ги омекнува срцата и ја придобива душата. Неговата љубов го отвара патот пред ранетата измачена душа и станува лековит мевлем за оние што тагуваат. Здрави се оние кои тагуваат, бидејќи ќе бидат утешени.